Da se bide hroničar za opština Bitola, posebno za polskite sela, koji se rasposlani u središnji odel na Bitolsko pole, je teška i odgovorna zadaća, zato što site zbinuvanja koji se slučili niz vekovite, hroničarot treba da gi pretoči vojedno nedopišano slovo, nalik na nekoj nenadminat poznavač na celokupnio život, majstor na sekoj detal, sekoj opis koji umeje na nego svojste način da gi prenese onije navidom sitnici što ne gi zabeležuvame, a se nasekade okolo nas i se del od nas, uspevajči тоа да го постигне на тој начин, пишувајќи за работи што му се близки, што ги носи како дел од себе, затоа што сите тие односи, ликови, судбини, повторно и интензивно и емотивно ги доживува, затоа што таквиот однос кон ликовите и настаните што ги опишува, тој летописец успева да му ги доближи до читателот, до слушателот, до гледачот, а читателот, слушателот и гледачот на неговите летописи не е пасивен наблюдувач, туку активен учесник во тие настани. Територијата на општина Битола, посебно 15-те села распослани во средишниот рамничарски дел на општината, е оаза на цивилизацијата, оаза на културното наследство на Македонија, а богатите културно-историски, архитектонски, археолошки и етнолошки вредности на регионот со нивната зачуваност, раздовидност и интегралност му даваат посебност, единственост, репрезентативност, автентичност. Едно тие села е и селото Долно Ризари. Атарот на селото Долно Ризари, како споменишна целина, има огромно значење поради комплексноста од многобројните археолошки остатоци, како и низата поединечни градби кои ги имаат карактеристиките на културно наследство од исклучително значење. Како едно од најстарите човечки населени простори, тоа представува архитектонско и уметничко достигнување и ризница на архитектонски, археолошки, материјални и нематериални вредности. Ова село формирано во карактеристични природно-географски, историско-етносоцијални и естетски услови на живеење и стопанисување се издигало и развивало во една карактеристична хармонија. Затоа говорат најстарите сведоштва и археолошки пронајдоци кои потврдуваат дека ова село било населено во давнешни времиња. Ете како што вели народот, Господ милуваше атарот на општината Битола да го крстарам во изминативе 20 и кусур години, овој пат да го посетам селото Долно Ризари и за него да направам аудио-визуелен документарен запис, да ги надополнам моите досегашни сознанија за етнокултурните и историските знаменитости за ова село, за чие село устните преданија, легендите, митовите, материјалните артефакти, пишаните документи датираат речиси од античко време, старо-македонско-римскиот период, византискиот, отоманскиот и денешно во наше современије, кои се дел од парчева земја, кое со милениуми се нарекува Македонија, а народот кој со векови живее овде, македонски, и е дел од целокупната историја на Македонија. Иако со години крстарам из овој дел на Битолско поле, така да речам, никако не му доаѓаше редот за ова населено место да направам и за него документарен запис. Една стара народна поговорка вели, не кога сакаме ние, туку кога Господ тоа ќе го каже. И на вистина така и бидна. Како по стар обичај, кога патувам низ руралните региони, заборавените села во Република Македонија, за селото Долно Ризари, со моето возило, со стари руски джип, со камазот, трнав ден пред празникот Свети Наум Чудотворец Охридски,
рано и сутрината, за да во попладнените саати, така да речам, да присуствува на заслогот на православниот празник посветен на Свети Наум, Чудотворец Охридски, а воедно и во чест на бранителот Бошко Најдовски, кој го положи својот живот на ударот за Слободарска Македонија во воениот конфликт во 2001 година. Времето беше летно, небото ведро, погодно, токму за патување и поречиси 2 часа и кусур време, народски кажано, возење по магистралниот пат Скопје, Велес, Прилеп, Битола, кај крстосницата во непосредна близина на Битолската црква Света Недела, свртувајќи лево, возејќи по делот 15-километарската патна делница Битола-Новаци и по поминати печески ометри, во раните предпладневни саати пристигнав во селото Долно Ризари. Може би се прашувате зошто во ова село дојдов во раните предпладневни саати, за да се видам со селаните до ова село да ми ги раскажат многуте приказни за ниното родно место, чии приказни се пренесуваат од колено на колено низ вековите, со надеж дека меѓу помладите по раѓање или по потекло од ова село, особено меѓу оние поупатените во областите на историјата и антропогеографијата, ќе се изнајдат и љубопитници и ентузијасти кои за голем број прашања изнесени, деловно опатени или недопрени овде, ќе вложат и љубов и труд и знаење за да ги доистражат и изнесат на виделина, спасувајќи ги од неправедната правна заборавот. Кога ќе дојдете во ова населено место, најсетне така да речам, ќе ве пречека сред селото, но не од оној класичен тип, затоа што речиси нема нешто што ќе ве присети на она што некогаш било. На старото одамна му замина времето, новото се уште надоаѓа. Во Долно Ризари, така да речам, ги нема поранешните калдрмисани селски патчиња и сокачиња, нив одамна ги има покриено асфалтот и бетонот. Секој добронамерник, кога ќе прошета низ некогашните селски сокачиња и патчиња, негде годе ќе ја забележи старата традиционална македонска селска архитектура, која се карактеризирала со приземни куќи изградени делумно од камен, делумно со плитари, од надвор и однатре измонтерисани со глинена кал измешена со слама, однатре и однадвор варосани со демихисарска печена со дрва вар, старите дворишта, некои поголеми, некои помали, некогаш оградени со долги високи авлии, исто така и зидани од плитари, а со големи и тешки порти, но ќе се одушеви од современава архитектонска градба со новоизградените семејни куќи, кои говорат дека селото Долно Ризари не е заборавено село во Република Македонија. Почитувани мои, додека со мојот поглед го разгледував хоризонтот што го обкружуваше сред селото, за брзо време околу мене се собра неколку селани кои ми велеа: «Добре дојде, Зоране, долго те чекаме да дојдеш и во нашето село. Ние тебе добро ми те познаваме, Зоране, од телевизијана. Саде ми те гледаме, со радост ги гледаме репортажине за наши весела. Многу убаво редом ги редиш историографски податоци, иако не се познаваме многу од историјана, не задоволува фактот што сите податоци што ги кажуваш во репортажине се веродостојни, затоа што кога ќе излеземе пред кооперацијава овде како што се наоѓа на Свецелово, за она што ни го кажуваш преку телевизорон ми велеа. Зоране, редно е и ти да си дојдеш дома. Ајде со нас, како нашто е сапиме, како домароден да си во селово. Секаде ќе те прашатаме, ама се да снимиш, се да бележиш, да се види, да видат сите кои сме, што сме, од кај сме и да види цел свет какви домаќини сме, како по старо време, така и до ден денешен, кај нас овде, во нашето село, ми велеа моите домаќини и селаните од селото Долно Ризари.
Јас се викам Кирил Талевски од Долно Ризаре. Фамилијата тука сите ме знаат како Чурлино. Чарлинци дека се го извртиле на Чурлин и така не вика се. Сите не знаат одма, кој да прашате, Чурлино, а ова е син ми, Оливер, и него така го вика, Оливер Чурлино. Како го добило името Селово, кој му се комшички села на Селово и колку куќи и колку жители имаше пора на селото? Селото се вика Долно Ризари. Некогаш се садело ориз тука и по тоа оризо што се садел го нарекле луѓето Оризари да се вика. Има и Горно Ризари. За нив не знам да кажам ништо, а за Долно Ризари и во моје време тука се садеше ориз подоцна, мислам, не како дете, веќе бе возрасен кога се садеше ориз таму покрај џадето Новачко. И веројатно од тоа името потекнато Долно Ризари. Иначе Долно Ризари е ново село, не припаѓа во старите села. Оти многу не постоело пред најстара населба во Чифлиго постоел турски Чифлиг. Тие што биле како слуги на Чифлиго, тие се најстарите оризарци. А иначе комшиски села се Карамани најблиску ни е село. После Трн малку подолу Логоварди јужно југоисточно да речам и Градо. Немаме други села во близина таква. Колку куќи имаше пора на селото? Па на моје знаење беше 70 до 80 куќи старото село. А сега со населените не знаеме ни точно колку се има. 940. Околу 600-500 куќи, што знам колку се. 940 сега сите населени, 940. Да, видиш, аз не можам такви податоци да дам, зашто секој ден растат, секој ден се населуваат нови луѓе тука, расти бројот на селото. Почитувани мои, откако така да речам и со другите насобрани селани се сторивме здраво живо, ки нисавне низ Долно Ризарските некогашни патчиња и сокачиња, малку позастанувајќи за подблизу да ќе видам преостанатите многовековни селски куќи, плевни и вткаени во убаво уредените дворови, од мене на искрски начин една по една ми излегуваа мноштвата историографски записи што ги имав прочитано за селото Долно Ризари, а голем дел од овие непорекливи драгоцени записи со веродостојни сведоштва исторички аргументи за ова село ќе ви ги пренесам во продолжение на оваа репортажа. Селото Долно Ризари е рамничарско село, распослано во средишниот дел на Битолското поле, од левата страна на реката Драгор. Од градот Битола, селото е одалечено 5-6 километри. Иако во дел од историографските записи е запишено дека селото Долно Ризари е од поново време, сепак, копајќи по историографските записи кои датираат од многу стари времења, дојде до заклучок дека многобројните културно-историски, архитектонски, археолошки и етнолошки вредности, нивната зачуваност, разновидност, интегралност, посебност, единственост, репрезентативност и антетичност говорат дека селото Долно Ризари повеќе од 6000 години зрачи со живот на целиот негов атар. Уште од неолитскиот период, како дел на животниот простор на бригите, пелагонците, пајонците, линкестините, енгелеаните, дасаретите, орестите, еордаите, елимеите, ботијаците, пирејците, алпомите, мигдонците, крестонците, бисалтите, еордејците, едонисите,
сите познати во Хомеровата Илијада, сите сродни по јазик македонски и култура македонска, како дел од културниот простор на Древна Македонија, како дел од Македонската кралска династија на Аргеадите, како дел на Римската империја, како дел на Византија, чиј владетел со Македонија и основач на Јустинијана Прима, чија наследничка е Охридската архиепископија е императорот Јустинијан Прима, како дел на Свети Клементовата книжевна школа, како дел од мноштвата црковни повелби житија кои датираат од 969-та до 2018-та година за време на владеењето на синовите на македонскиот комитопула Никола, македонските комутопули Аарон, Давид, Мојсе и Самоил, посебно за време на владеењето на македонскиот владетел Чаров Самоил и на македонските владетели Иван Владислав и Гаврил Радомир од 2014-та до 2018-та година, како дел од владавината на византискиот император Василий II од 2018-та до 2025-та година, како дел од црковните записи на византиските цареви Константин Асен Тих од 1257-та година, Михаил IX палеолог и Андроник II палеолог од 1299-та година, како дел од македонската средновековна држава, предводена од македонските властелини, царот Стефан Урус IV Душан Неманич, кој со Македонија владеел од 1346 до 1355 година, кралот Димитрија Волкашин, кој со Македонија владеел од 1365 година, па се до 1371 година, кралот Марко, кој владеел со Македонија од 1371 година до 1395 година како дел од Отоманската империја и како дел на Република Македонија. Што се одека луѓето порано работеа? Што полето во Долно Ризали се денеска раѓа? Порано работеа земјоделие, исклучиво од земјоделие живеевме. Се садеше, се сееше жито, пченка, пченица у ствари, јашмен, ршта работа. И тоа зимните култури, од летните култури, пченка се садеше уште од тоа време, како за исхрана на добитоко. Ово да ми кажи сега. Порано на пазар каде одевте и кога, кој ден беше пазарен? Во градот само Битола ни е близко на пазар што одевме. Петок и вторник е пазар и ден денес тој пазар постои од време јас отко памтам. Петок и вторник се одеше на пазар. Иначе постое градо блиску и уште од времето кога немаше превози, одеа пешки луѓето и други денови кои ќе имаа некакви потреби. Без никаков превоз пешки се одеше. Во пишаните отомански дефтери, Долно Ризари прва се споменува во отоманскиот пописен дефтер од 1467-68 година, како дел на битолскиот вилајат под името Оризаре, во кое живееле 15 семејства, сите рисјани. Исто така, селото се споменува во пописниот отомански дефтер од 1650 година под името Долно Оризаре и во пописниот отомански дефтер од 1750 година, каде покрај селото Долно Оризаре постои и селото Горно Оризаре. При крајот на отоманското владење, селото било Чифлик Сајбиско село, а Чифлик Сајби и биле Рифат Бек, Азиз Бек, Неджип Ефенди, Шајчер Ефенди, Мемет Бек и Јонус Аркага. Дека селото Долно Ризари на овие простори обстојува многу векови, говорат и пишаните документи на многу учени луѓе од периодот на првата половина на 18 век,
па се до првата половина на 20-тиот век, меѓу кои монографијата «Историја на Охридската архиепископија Патриаршија 1394-та и 1706-та од Иван Снегаров», пишаниот документ под име «Стара Србија и Македонија» од Спиридон Гончев, топографски етнографски преглед на Македонија од Стефан Верковиќ. Според статистичките податоци на Васил Канчов, кој ги водел во неговиот научен труд «Македонија, етнографија и статистика» од 1900 година, во Долно Ризари во 1900 година живееле 440 жители, од кои 85 жители со мухамеданска вероисповест. Според податоците на секретарот на Бугарската екзархија Димитар Мишов, запишани во неговиот труд «Македонија и незините популацијски движења» во 1905 година во селото живееле 316 жители, од кои 100 жители мухамеданци. Дека селото Долно Ризари на овие простори обстоило многу векови, говори и пишаније документ на еден од најпознатите не само во македонски, балкански, туку и во светски размери, антрополози и географи, доктор Јован Трифуновски, селските населби во Битолско-Прилепската котлина за селото Долно Ризари го забележал следното. Долно Ризари е рамничарско село, се наоѓа во Битолската околија. Селото има збиен тип, додека куќите се групирани на три мала: Чифлик мало, Горно мало и Долно мало. Местностите во Атарот ги носат следните имиња: Драгорка, Сулдрагор, Калдрма, Средно патче, Воденичиште, Мера, Чивлачко патче, Горно патче, Секирица и други. Во Атарот на селото се наоѓаат следниве старински потези: Герамидница, која во минатото била населба од бронзено и досно античко време, каде што и денес се наоѓаат остатоци од некогашната некропола, која датира од римско време, на површина од околу 4 хектари, каде што и денеска селаните, обработувајќи ги нивите, наоѓаат археолошки материјал, како што се керамички садови, тегури, четвртести тули, темели од објекти градени и од камен и кал, а исто така и гробови. Местноста Секојци исто така представува некропола од римско време, која се наоѓа на една блага височинка на околу 700 метри источно од селото, каде што и денес може да се видат остатоци од темели, од џидови, фрагменти од садови, тегули и рачни мелници. Местноста Домус Порле исто така представува некропола од римско време, која се наоѓа 2 километри источно од селото, каде при обработувањето на земјата се откриени камени плочи и тегули од гробни конструкции. Јован Трифуновски во пишаниот документ «Селските населби во Битолско-Прилепската котлина» за селото Долно Ризари во делот за семејните родови го забележал следното. Долно Ризари е македонско православно село, сите родови во селото се доселенички. Најстари доселенички семејни родови се Масларовци, Стаевци и Враговци, чие нивно доселување не е познато, Трепачовци и Белишовци доселени се од селото Клепач и Ѓоревци доселени се од Прилепско. Понови доселенички семени родови се Јаковчевци и Руковци, доселени од Карамани, Конјарци, доселени се од селото Конјари, но не се знае дали од големо или од мало Конјари, Чумковци, потекнуваат од некој си домазет, доселен од Логоварди, Равановци, доселени се од Породин, Демировци, доселени се од Логоварди, таму припаѓале народот Становци,
Бенджовци и Спирковци доселени се од Добромири, Шутаковци доселени се од Алинци, Крепиовци доселени се од Радобр, Ночевци доселени се од Свето Тодори, Кепеловци доселени се од Логоварди, Мориовци доселени се од Тепавци, Српчани доселени се од Долно Српци, Чарлинци, Карапашовци и Вејкрповци доселени се од Долна Чарлија, Саздовци доселени се од Мегренци, Штрковци и Стојчеви доселени се од Вирово, Ночевци доселени се од Слоештица, Додека Трпевци доселени се од Струшко, Грковци и Петревци доселени се од околината на Воден, додека пак на семените родови Анѓелевци, Бошловци, Босилковци, Кекеровци, Басаровци, Чакревци, Озановци, Муслиовци, Крстев и Биртановци не им се знае потеклото. Јас се викам Кирил Талевски од Долно Ризари. Фамилијата тука сите ме знаат како Чурлино. Чарлинци дека се го извртиле на Чурлин, така не вика се. Сите не знаат одма, кој да прашате, Чурлино, а ово е син ми, Оливер, и него така го вика, Оливер Чурлино. Фамилијата ми е, татко ми живееше 76 години, мајка ми живееше малку помалку. На... Како се викаше татко ти? Татко ми се викаше Алексо. Така? Мајка ти? Мајка ми Ката. Дедо ти како се викаше? Дедо ми Диме, баба ми Ита Ката и баба ми и мајка ми веа на исто име. Мајка ти од кое место беше таја? Мајка ми беше од Вашерејца, село Вашерејца, Битолско и таа. Така. Колку сте браќа и сестри вие? Јас сум... Петмина, четворица браќа бевме и една сестра. Сеја та сестра ми беше најмала. Твојата домаќика како се викаше? Панда. Та од кај беше? Од село Подино. Од која фамилија беше таја? Таа беше од фамилијата на Ѓорѓи Цугаре. На Ѓорѓи Цугаре? Познавте... Така се прозива тие. Шура ми сега е починат, ама така се прозиваше Алексо, се викаше и тоа Алексо Цугаревски. И панда по таткото име се води Цугаревска. Колку Господ ви даде челат? Јас имам два синови. Како се викаат? Горан, по старија се вика, Оливер. Така. И пет внуци имам. Трите се од Оливер, двете од Горан. Кој ти се помили внучината, првото или Цугарето? Да, еднакво сите, не можам да делам. Така. Од каде се луѓето се одека се доселени? Од кој краишта во овој дел на Македонија? Во селото најпрвен има дојдено од Мариото, најстарите, најпрвите што дојде од Крушејца. Дојде човекот тука, тој уште е жив, Душан се вика. Најмногу куќи има преселено од селото Чаништа. Најмногу се оттаму, иначе од сите мариовски села има по некој. Дури има дојдени и од Охридско и од Кичевско, помал број, ама ги има и од тие места. Втората половина на 19. век за селото Долно Ризари е период на обновување на селото после ликвидацијата од страна на битолскиот мудур на Башки Бозукот, предводен од Чаја Бек од селото Арматуш. Исто така, во втората половина на 19. век реобновена е разорнатата црква Света Петка, изградена во 14. век, а реобновена во 1878 година, која за време на Првата Балканска војна е повторно разрушена, а денешниот архитектонски лик го добила во 1923 година. Градбата на црквата е еднобродна, со полукружна апсида на источната страна. Главниот влез на црквата е сместен на западната страна. Натрешноста на храмот не е географисана,
иконостасот има еден ред со икони на джаконските порти и царските двери и бројни икони во неговите долни делови. Ова е првата кабанарија од Сралјеше, поклоне од Цанеје, Александр се вика Конјарски, од Мелбурн, од Сралје. Имаше бунарче, како бунарче беше. Ова Драги беше, така? На Драги беше газна. Да. И после кога се направи ова, се му се прикаже тука да се направи. Ова се береше ваму, таму се направи ова црквичето. И се до овој степен дојде, што се направи се. А иначе беше ова првен како едно бунарче, водич беше. Бунарче. Да, и после му се каже на тука на едни, му се каже дека треба се направи. И таа беше... Тој Драги се викаше днес, ако се викаше таа жена таму. И нези таа береше ваму таму црквичето да дојде да се направи. И се направи. Ја и долгој степен како дојде. 90% луѓево не веруваат во сон, не? А сите црквите манастири се на сон дојде. Вода, сите дојде. И овошто сите светци дојде, се македонци. Тој беше од Даневци, така? Од Даневци, ја пиши тука. Во твоето време, каде одевте да се крштевате, каде се праваа вечавките и свадбите во Селово? Во Света Недела, црква наша беше Света Недела. Еве и за тој ќе кажам нешто поопширно. Црквата Света Недела во времето е градена од двете села Горно и Долно Ризари и Јенимале. Овие податоци ги имам читано од Битолскиот вестник во времето кој излегуваше, пишеше и то пишеше во вестникот дека најмногу средства дало Долно Ризари во градбата на црквата. И се и до ден денес таа наша црква, таму сите работи се обавува. Тука манастирчето на денот сега, на 8 август е, на денот имаме тука гости, се чекат, а како црква за венчавки, за такви работи, се уште во и крштевки на деца во Света Недела. Може ли да се сетиш на животот твој кога беше дете? Кога повеќе, како беше да речеме за Великден, за Божек, за Митровден, за Свети Никола, за Илинден? Епа са, во тоа време, так на нас, на малите деца, ни беше најголемата забава, например, за Великден. Идеја гости од разни села, чекаше цело село, го чекаше тој ден, значи и до ден денес, се уште така. И во тоа време имаше насред селото, што викавме, обавезно музика сите три дена. И се играше таму, се пееше третиот ден и гостите, дури некои шо деја и шо иде на гости, и тие излегваја насред село. Да се видат со пријатели со едно друго, да се сретнат таму, имаше многу луѓе, се собервае на тоа сред селото, на третиот ден, Великден. Кога? Првиот ден е Великден, вториот ден навечер идат гости, третиот ден, цел ден. Кој му е летна слава на селото Долно Ризари? Летна слава Великден. Надала Великден. Така, така. А твоја кучна? Моја кучна е Свети Ѓорѓија. Како што се шири на селбата, така има потреба од духовен храм, црковен храм. Околу таа проблематика ние веќе сме при крај. Ние сега ќе отпочнеме со градба на црквата и таа црква ќе биде поголема и од Света Недела, ќе биде за околу 700 души, да може да прими 700 души внатре. Таа голема црква ќе биде, проектот е готов. Ние само чекаме сега да се најдат месторите и да се отпочне со градба на црквата. Во слоп на црквата, во продолжение одма ќе градиме манастир Свети Наум, кај што е на утрешната слава. Ние вечервато ќе го прославиме, ама Свети Наум си е утре. Значи, ќе се гради на самиот влез од селото. Ние пред некоја година поставивме и крст, да кажеме дека сме да символо на православието. И сега таму на тоа место ќе изградиме и манастирче, ќе се вика Свети Наум, нема да биде многу голем, ама пак 8 на 5 ќе биде демензите.
Сети самите себе, ден други си от нашиво, на Христа Бога да го предадеме. Селото Долно Ризари уште од памтивека имало учени луѓе. Според пишаните документи, првото училиште е почнало со работа во 1882 година во црквата Света Петка, на македонски црковен книжевен јазик, а според пишаните документи, прв учител бил попот Банаки, кој бил по потекло од Битолско. Во учебната 1900-1901 година во Долно Ризари учителствувал и даскалот Стеван, а за време на неговото даскалување е формиран огранок на ТМРО во селото. Во селото учители биле и Милосим Војневич, Вуксан Вемич, Милорад Пазинич, Никола Захаријевич, Крсто Мутанович, Аса Стојанович, Милетије Максимович и други. Во селово имаше порано училиште во твое време? Во моје време имаше училиште, а пред моето време немало. Браќа ми, тој најстариот брат кој заводил, имаше една куќа од некој тука што се имале населено, избегани биле и селени. И таа куќа ја користеа како, ја адаптирале како училиште. Во неа се учеше. Јас и јас таму завршив од прво до трето. Четврто одделение во сегашното училиште во центарот се изграде тогаш. На моје знаење тоа школа се градеше. Првата учителка што ме учеше, Трајанка се викаше. Е, сега другите се менуваја по-набрзо. Така. Шо ти одеше појќе македонски историја, земјопис, географија во времето? Па, македонски историјата ми одеше и математиката ми одеше во... Со... Така. Врсниците предниче со тие предмети. Во периодот на османлиското робство од страна на Долно Ризарци се појавуваат одредени индивидуални форми на отпор. Ваквите настани влијаеле да се разбуди и разгори националната свест кај населението, која со години била потискана во оваа регија. Мештаните од целото Долно Ризари учествуваат во борбата за ослободување на македонскиот народ од отоманското владеење и за создавање на самостојна македонска држава на македонскиот народ, како во предилинденскиот, илинденскиот и поилинденскиот период. Во времето на Балканските и Првата светска војна, состојбата воопшто не се променила, напротив, Долно Ризарци, како и безброј други македонци, ги оставале животите на туѓите боишта, бранејќи туѓи интереси, каде што за потребите на боиштата мобилизирано во разните војски било речиси сето население, а пак дел од мобилизираното машко население кое е било испратено на фронтовите, поголем дел не се вратиле во своите родни огништа, а на многумина до ден денешен не им се знае гробината. Појавата на социјалните движења во Европа и светот во периодот пред Втората светска војна ги натерало жителите без размислување да се вклучат во новите прогресивни движења, надевајќи се на подобар живот. Долно Ризарци активно се вклучиле и во антифашистичкото движење и Всенародното востание на македонскиот народ против фашистичката наезда од 1941 година, па се до 1945 година, раководена од Комунистичката партија на Југославија и маршалот на Југославија Јосип Броз Тито. Во 1944 година е формиран првиот селски народно-ослободителен одбор. Од 1945 година, па се до 1955 година, селото било дел од тогашната општина Логоварди, во која, покрај селото Долно Ризари, се наоѓале и селата Карамани, Логоварди, Оптичари, Плешево и Трн. Во периодот од 1955 година, па се до 1965 година,
Селото влегувало во рамките на тогашната општина Кукуречани, за да од 1965 година па се до ден денешен е дел од општината Битола. Со оглед на тоа дека селото Долно Ризани е во непосредна близина на градот Битола, тоа станало место за доселување. Селото во 1948 година бројало 525 жители, во 1953 година 643 жители, во 1961 година 848 жители, во 1971 година 836 жители, во 1981 година 1236 жители, во 1991 година 1543 жители, во 1994 година 1500 жители, во 2002 година 1834 жители, а според пописот од 2021 година селото број 1834 жители. Традиционалниот печалбарски начин на живење не го одбегнува ниту селото Долно Ризари. Гурбеджиството година во година се поголем замав земало. Печалбарската традиција, речи си, и никогаш не прекинала. На гурбет оделе најмногу во Белград, Софија, Букурешт и Стамбул, а по првата Балканска војна во Аргентина, Америка, Канада и Австралија. Во 30-те години на 20-тиот век, во градовите во прекуокеанските земји, голем број на гурбеджи од ова село станале познати предприемачи и индустријалци, а нивните семејства мощно успешно стопанисувале и со своите имоти, обрбатувајќи ја земјата и одгледувајќи добиток за вршење на земјоделските работи и за домашни потреби. Па, како што рековте, има многу што се заминати странство, и сега мора некој да остане тука. Значи, не знам, ете, релативно имало услови некакви, ме задржало тоа. Значи, сепак, ете, заминали доста, треба да останат и тука, треба да се чува огништето, треба да се продолжи живото. Така и на децата, моји ќе пренесвам и внуци, кој ќе дај Господ некогаш. И тоа е тоа. На сите наши македонци, кои кај да се, на такви денови да се вратат во својата татковина. И поздравувам сите, било кои во светот, во Европа, во Азија, Африка, Америка, било на кој континент, го прошетат светот попреку. И велам, посладко од својата татковина нема. Почитувани мои, Бога ми, мерак ми беше што ете Господ и мене ме донесе да дојдам на гости во селото Долно Ризари на заслогот на православниот празник посветен на Свети Наум Чудотворец Охридски, а воедно во чест и на бранителот Бошко Најдовски, кој во воениот конфликт во 2001 година го положи својот живот на ударот на Слободарска Македонија. Ова 2023-то господово лето, јас да бидам дел од ова се народна прослава, чии адети и обичаи, која со векови се пренесува од колено на колено, од генерација на генерација.